Благодарам на прашањето. Значи, очигледно власта мисли дека комисијата треба да биде жртвено јагне за да се спаси Силјановска и нарачателите на ова скандалозно помилување. Претседателката Силјановска ги дава и одлучува за помилувањата. Не комисијата, и целосната одговорност е кај неа. Скандалозното помилување мора да има одговорност и за Силјановска и за нарачителите. Во април 2023 година, унгарската претседателка Каталина Новак си поднесе оставка поради скандал со помилување на едно лице. Силјановска помилуваше и наркобос и осудени криминалци, мешани во шпионски афери. Нели Унгарија и Орбан се модел кој го следи Христијан Мицковски? Еве, по пример на Унгарија, нека се одважи Силјановска и нека поднесе одговорност, нека си даде оставка.